И што да се прави кога ќе се соочиме со депресија, односно каде да се побараме поддршката, ако веќе реално гледаме кон себе? Што би им порачале на учениците кои што се соочуваат со таква состојба? Учениците пред се, целиот образовен систем во нашата држава мора повеќе да работи на превенцијата. Превенцијата која што ќе го опфати системот на здраво родителство, здраво образование и институции подготвени да прифатат доколку постои некаде проблем. Превентивното однесување во насока на информирање на младата личност, активирање на личноста во спорт, здрава исхрана, здрав начин на живот, правилно користење на социјалните мрежи и себе познавање, кога ученикот себе си се познава, може да детектира кај себе што е она на кое што треба ние понатака да обрнеме внимание и да реагираме. На учениците секогаш им велиме, обично им се случуваат панични напади кога се работи за тромесечие и кога чувствуваат поголем притисок од обично. Тогаш соработуваме со семејствата да детектираат во кои интервали, колку пати во денот, во кои ситуации им се случува, за да можеме да знаеме понатака да ги упатиме и тие самите и со подршка и помош да можат да работат. Најважно од се е секој еден млад човек и повозрасен човек да се познава себе си, да се труди да ги препознае разликите кај себе и да знае дека не е срамота да се обрати во некоја институција која што смета дека во тој момент најдобро ние велиме ќе му легне на срце или ќе одговори на неговите потреби. И во случај кога не можеме на тој начин да се помогнеме, како да се справиме со депресијата? На клиниката на психијатрија постојат професионалци и служби кои што се занимаваат со последиците од несправувањето, да речам, со потешкотиите кои што ги наведовме. Постојат повеќе пристапи, психолошката служба која што работи психотераписки и секако психијатриската служба која што доколку има потреба, не во секој случај, препишува и антидепресивна терапија. Антидепресивната терапија не е табу, го корегира сите овие проблеми кои што претходно ги наброев. Многу е важно да во целата постапка на прифаќање и на лекување да се нагласи дека не се работи за слабост на карактер, како што многу често се толкува тоа, или не се работи за тоа дека човекот кој што има проблем треба да излезе и да се дружи и дека треба да пушти музика и да заборави на проблемите. Тоа не е можно кај луѓе кои што имаат депресија. Тоа е можно кај луѓе кои што имаат секојдневни промени во расположението. Меѓутоа, депресијата е клиничка состојба која што бара третман и кај нас завршуваат обично, односно не завршуваат, него тука почнува лекувањето оние кои што веќе имаат развиено знаци на клиничка депресија.